насекаде низ светот. Достојни следбеници на ликот и делото на Гоце Делчев. Македонија е жива. Водени од бесмртните идеи на македонскиот учител, идеолог, револуционер Гоце Делчев, а врз основа на потребата од нивна афирмација на највисоко ниво, согласно неговата големина и значење, го упатуваме овој проглас за возобновување на македонската манифестација Гоцеви денови. Неслучајно сме го избрале. Неслучајно сме го избрале овој ден и токму Делчево за овој настан. Тука повторно најсилно ќе блескаат Гоцевите идеи. Неговата мисла, јас го разбирам светот како поле за културен натпревар меѓу народите, повторно ќе ги обедини македонците низ целиот свет. Од Австралија преку Европа до Америка, сите со својот пример, повторно да упатиме порака: Гоце е наш, а ние Гоцеви, горди и достоинствени Македонци, следбеници на неговата борба. Со гордост се сеќаваме на надславните, на врвни македонски поети, научници, артисти, естрадни уметници, општественици во Македонија и ширум светот во рамките на манифестацијата на Гоцеви денови. Таа згасна, но не згасна огништето кое Делчев го распланти во неговиот краток живот. Денеска на 4 мај 2024 година, кога ја одбележуваме 121 годишнината од смртта на Гоце Делчев, повторно ја возобновуваме оваа манифестација во современи рамки и со современи средства, токму така како што му доликува на тој авангарден лик кој животот го положи за слободата која ние денес ја живееме. Од денеска започнува со работа новиот иницијативен одбор, кој што во наредниот период ќе донесе своја програма за работа која ќе овозможи заживување повторно на манифестацијата Гоцеви денови. Кон овој проглас се придружуваат голем број поединци и организации од Делчево, пошироко од регионот, од цела Македонија, од балканските држави, од Австралија, Европа, САД, Канада и земјите од Јужна Америка. Нека е со среќа и плодоносна нека биде работата. Да живее Македонија, да живеат Гоцеви денови.